Ваква ружна фаца е само една и не може два пати да биде. Па, препознатлив сум по тоа што највише сакам да се смеам на моја сметка. Значи, и сакам да ги забавам луѓето, као демек почнува да изумира со сценарија, со такви работи, него народот бара некоја дешавка моментална, виц. Вицевите у суштина сите се кажани, значи нема некажани вицеви. Сега ако порано било Муи Хасо, сега е, на пример, Стојан и Перо, Стојан и Стојанка на Кумановски, тоа е нај, тоа не кажу, битно да се каже. Кажуј некој виц за Стојан, извини. А, за Стојан, знаеш, иде другарку де, другара вика, што е овај уметничка слика овдека? И вика, па ова е топ уметничка слика од Куманово. Вика, како се вика? Па вика, Стојан у Куманово. Чекај, чекај, чекај. Овдека, вика, има една гола жена, вика, и још еден гол муж. А Стојан? Па Стојан е у Куманово. Значи, кумановци се за уметност се бавив и тоа е една, да не кажум, моја волја. Сакам народ да се насмее, затоа што, извини, збор малци кумановски и скопски, мешам све живо по ред. 30 години и кусур го доведа народот до апатија, заборави да се смее. Ја една случка ќе ти кажам што сите сме ја поминале како дечковци, како беќари, нели, кога одевме по девојки.